Битолскиот камерен оркестар, единствен од ваков тип надвор од Скопје во земјава, а кој работи под покровителство на Центарот за култура Битола, во знак на продлабочување на соработката, во изминативе 4 години, во текот на јули ќе одржи концерт под наслов Рок симфонија во Штип, Кавадарци, Битола и во Скопје. Најзначајно за нас е концертот на 25 јули на ракометното игралиште во Битола. Ако Центарот за култура со својот капацитет од 900 места беше претесен, се надеваме дека многу голема бројка на публика ќе присуствува на тој концерт. А од оваа турнеја би го издвоил затворањето на Скопско лето, соработката со Дирекцијата за култура и уметност на град Скопје продолжува. Минатата година Камерниот оркестар настапи на отворањето на есенските музички свечености, една значајна манифестација, а сега ќе имаме затворање на Скопско лето, културно лето со огромна традиција, тоа ќе биде на 31 јули. Камерниот оркестар на Битола во четвртата година од своето постоење постигнува вистинска зрелост за поголема турнеја низ државата и, иако ова е ланска идеја, реализацијата се случува годинава. Во овој случај ќе настапат преку 25 учесници, оркестар, хор, бенд. И очекуваме, како што кажа Борче, дека минатата година беше салата на Центарот за култура претесна, очекуваме сега на 25 на ракометно голем број на посетители. Камерниот оркестар на Битола првата македонска летна турнеја и концертот Рок симфонија ќе го реализира со 25 членови на оркестарот и солистите Михајло Трајковски, Жарко Јакимовски и Петер Христов.